На овие избори имаме едноставен избор. Имаме човек кој што е создаден за претседател. Имаме човек кој што е едуциран да биде претседател на државата. Универзитетски професор. Меѓународното право го владее. Човек кој што беше со Борис Трајковски и со многу други претседатели досега. Човек кој што буквално созреваше за да денеска биде идниот пети претседател на Република Северна Македонија. Стево Пендаровски е претседател на сите граѓани. Човек кој што не ги дели граѓаните по ниеден основ. Застанавме зад координаторот за НАТО. Во годината кога ќе станеме членка на НАТО, ќе имаме претседател кој што ќе биде предводник на интеграциските процеси, но и предводник на животот во државата. Се што е во корист на граѓаните ќе биде потпишано од мене и поддржано и јавно. За се што имам приметба, заедно со него и утре со било кој да биде премиер, во интерес на Македонија, во интерес на нашите граѓани, заеднички ќе седнеме и ќе го поправиме тој закон. Заедно напред, Стево Пендаровски за претседател. Заокружи број 3.